Здраво, другари, добредојавте назад на мојот YouTube канал, добредојавте у новото видео или нов влог. Мислам дека слободно можам да го најавам како влог, затоа што видеото ќе биде движење. Седнав чисто за да го најавам и да ви упатам, односно да ви кажам што планирам да се деша во текот на овој влог. Прв пат у живот ви се снимам ваков како од поплава изфрлен. Мислам прв пат у живот има шкакливи видеа, али ова мислам дека е хайлайтот на мојата кариера јутуберска. Косава ми е мрсна, станав од спијање пред саат време. Денеска инаку не вторник. Денеска е вторник, јас се вратив од работа на кај 4, легнав да спијам. Станав на кај 8:30, моментално е 10, значи пред саат и пол станав и уште не можам да дојам при себе. Цел сум жив никаков. Значи, буквално се распаѓам, почне грло да ме гребе, но предпоставам дека не ми е ништо, само просто се изфорсирав у петок, сабота и недела, излегував константно, бев у гужви, у пригушени некои простори, загушливи, со цигари, со све, така што предпоставам дека тоа е таа последица. Сериозно ме загрижува мојот изглед во ова видео. Веќе напоменав дека денеска е вторник, значи 18 јануари. Утре е 70-тиот роденден на баба ми, на бебе Ратка. Воедно и Водици, голем верски празник, па веќе искористам прилика да ви го честитам на сите вас кои го славите. Ја ова видео планирам да откитам елка, да средам соба. Меѓутоа, со оглед на тоа дека 10 саат, стварно немам никаква енергија да уклучам се прво смукалки и овде да чистам, да бришам. Така што единствената работа што можам да направам е да ја откитам елката, а утре кога ќе станам, здравје Боже, да посредам, односно да соберам ѓубре, прашина и така натаму и така натаму. Во меѓувреме треба да и го спакувам поклонот на баба ми, значи јас, моите родители, тетка ми и нејзините деца, плюс сестра ми, сузет ми и Тео, и купивме неколку работи за облекување, валјда така ќе го наречеме тоа. Притоа ја одлучив да и поклонам, односно подарам телефон. Како и да е, добредојавте у новото видео. Све што ќе се дешава, ја ќе пробам да ви го доловам со камерава моја. Едно 4 дена немам објавено ново видео. Почнав да чувствувам грижа на совест. Ми изгоре цело ова два дима, не знам, окей. Ми остана внатре. Секој пушач најкос знае колку само боли која цигарава ќе ти остана внатре. Ништо, добредојавте у новото видео. Не забравяйте да се субскрајбнете на мојот YouTube канал, доколку се уште не сте, да оставите лайк на ова видео. Ја ќе се потрудам и утре да ви го снимам денот. Stay tuned, се слушаме за многу брзо. Што се однесува до елката, која моментално треба да ја откитам? Еве како моментално изгледа. Земам вакви црни джакови, еве го додам расчово, ќе го ставиме внатре, ќе замотаме со лепак и безбедно е до следна година. Размислувам у една од овие кутии да ги ставам под роците на баба ми. Искрено, последно време не знам што поише мразам, да китам или да откитувам елка. Буквално се наместив, ја ставив пред мене, земав црн джак и сега ќе ги ставам лампиониве еден по еден. Добро, нема многу работа, ја кукам кога да треба да откитувам елка од 3 метри. Ајде! Се ми е чудно малце без елка, треба и кутијива да ги соберам, т.е. едната, у едната ќе ги спакувам подароците. Све е лом, све е у некакви сипки, чуда, што се да приметите. Но некој правило, ауф, овде треба да ги сместам сите работи. Е, прво ќе ја ставаме кутијава. Ауч, камерава трпи. Постава чаршавче, да се взимам ако не ви снимам убаво, но имам само две раце, ако не се знае. Окей. Окей. Еве како тоа изгледа. И еве конечно седнав да ги спакувам подароците во оваа кутија. И искрено се надам дека ќе собере се, затоа што се сконтав дека, мислам, скоро заборев дека купивме и ташна и дека све е малку гломазно. Но ќе пробам да наредам све како што треба. Ова е првиот подарок, by the way. Вториот подарок е долен вешот парафешен, така што нема потреба да го покажувам. Третиот подарок е герден. Ова е Дуки Дасон. Овде имаме црни панталони, онака по свеченки. Една кошула. Имаме уште една кошула како палто со некаква мајца од оздола. Имаме
crni trenerki, da ne volim sve. I mislim da ga to je to i sve treba sa najdu ovakvu kutija. Tako što, wish me luck. I plus telefon od da nego zaboravam. Momentalno se puni. Verovali ili ne uspijem sve da smestam ova kutija su to što se plašam deka čantava ke oštetam. Malko je napikav taka pošto niti se vodi, niti se tera. E da, zaboravim da napomenam deka kupiv mi svetički, sedum deska. Majka mi napravi torta, moja to omiljena cheesecake, tako što utre to ako ga snimam. 3, 2, 1! Rapče, srećan rođendan! Hvala sine. Da si živa, zdrava, najsrećna. I da ste živi i zdravi. Da ima koji da čestita. Pa i da ima na koga da čestitamo. Sreću na babu. Ama Maja još... Maja još zbori. Mače, namenili mi pušti sliku. Rapče, 70, pa još 70. 70. Pa još 70. Ne. I pa još kol. Pogledi Rapče, ti je na ono. Ne, da plašu li djeca. Eve, piftite na sestri. Kako? Majka mi pravi tortu umeđu vreme. The next day. Hvala mnogo. Ama ti se zablagodaraš pre da vidiš što je unutra. Ona se zbuni. Zbuni se. Jedno po jedno, ja malo se natrupa sve. Au. To je ti od Maja, od Vladeci, od... Ja, Rada, koliko će si moderna. Ovo je od Maju? Da. To je drugo, kod je? Ko je drugo? Još jedno. Što još jedno? Maja, Vladeca. Pa i Eve. I Gerdan ti od nje. To je Gerdan. Za kod je ovo? Za Jelku Lampioni. Za Jelku Lampioni. Ti si Jelka? Mnogo, ubavo, mnogo. Moderno. Ovo je za Krštevku smo to premile. Aj? Za Krštevku smo to premile. To je od Milijenu. A ubava, radom te ubava. To je košulja. Bravo be. E, pa mamu sa knjesi permiju si vačno. Još jedan paraun umoko dojde, jako maji do bunduke dojde. I ono slik. Pa ne treba paraun umoko kaže da kad sakaš bunduku. Na krajke kaže ajde. Da ti u usisivaču drugačije. Čekaj da se obrećemo. Pa nema ga usisivač da ga pokažu. To su pantalone. Lele, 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 lele. Treba se skratiti, ama kad ti ga probaš, kje ga izmerimo. To je šadna kao košuljka džemperče, kako mu da je ne košuljka. Aj, pa vi. I poslednjo trenjerke. Za presoblačanje ste djeca. Trenjerke su, sa knjegu lažete kao bleča na košulju. Pa kao bleča pa i treba da odreći. Ne treba. To su trenjerke. Mnogo ubavo, mnogo ubavo. I kad kje naučiš telefon da koristiš, kje se slikaš u ogledalo za na fej. Da ste živi i zdravi svite. Hvala raz. Sve najubavu u životu dočekate. A to je pismo paterna da platite me. E pa dobro. Ja tebi kao, pa zemo da pišu ima ovo, kje ne možda dostignuti levo da mi rasplači. Kje treba se povtoruju. No, ubavi pokloni, ubavi čestitke. Kje ti mi je bolna, ne magu da dojde. Krike mi gosti. Drugaču. Piftije. Kože bre, teško. Da bre, kako ne. Nego tako je svi veke, on nodite u propaste, ne mora da go vratiš u kutiju. Ja su ti i stavom, jer Mario gi... Ja go nabuta čisto da možda go... Stav. Sak neka stova koja da ne se krivi. Ajde, Baba Mraz. Ajde, sve ga poslužite, ne? Hvala. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Rata. Happy birthday to you. Bravo! Bravo! Hvala, čajde! Odam tu na koju gasi. Idemo, Rapče, rođendan mix za deca. Fire! Cijela godina. Ajde, stavimo sad sliku na Facebook, sad ćeš? Ne. Zašto? A oni vikav i malo slika. I malo. A iba zašto? Ama to je non stop se stavlja, ti obnovojaš update, izvestuješ gi ljudi. Da, da. Kude si, što si, kako si, sve si. A, mnogo bitno to je. Ja stavim, znaš li što? Isak je skočil. Kje te čekiramo i kje matakiraš se kad pijemo kaša. Ja slika, slika mi go nema. Da, be, svi da znaje. Pa zašto da ne? Kude piju kape. Ajde, Baratče. Ma ja, ozbiljno, ti ne imaš nas na Facebook samo, što? Koji svike znaje? To je kje vidimo samo mi koji te imamo, mora da ih prvo shvatiš osnovni, to je kako si ga, dejnosti na Facebook. Ti možeš svi da znaje, a možeš i da ne znaje. Možeš da gledaš samo mi što objavljamo. I YouTube sam ti napravio kanal,
I tajke, možeš da me gledaš me? E, to je sad. E, pa toliko? U toj treba jedan mjesec obuku. Da ako da je, pa imam ja živc i godine život pred mene. A za učenje nikad kasno ne. But first, let me take a selfie. I evo konkretno ovaj vlog da me vidite pak mene u istava dukser kod včera. Se još te se raspadjam. Kje god ja vam vlogot, kje go smontiram i ova čud, odnosno od javata. Kje stavam da se renderira i kje vlezam pod tuž da se istuširam, se vratam u život leka po leka. Danas relativno kasno stanav, počela se stemduva na kje 4.15, 4.5, ne znam koliko. Ne je ni bitno, mi dojda gosti, me razbudi zvonoto na vrata. Stanav ispiv kafe, ručav me, proslaviv me rodenden. Familijaren ruček. Tako što sve pominu najdobar red, ja vidov te reakcijata na baba mi odnosno podarocite. Telefonot do duši go podarif ušte včera, koja pomina 12 i koga prv pati go čestitav rodendan. Međutom, deneska čekav dodo i tetka mi za da gi podarime site ostanati raboti. Telefonot se ušte nije u upotreba, zato što vo stario telefon na baba mi, kartičkata je golema i ne može da se skrši, a ne sakam da je sečam za da ne upropastam, tako što utre je rabotan den, četvrtok, i ke pominam u ajden da izvadam nova kartička, za da ja povazam so telefonot i da i pod objasnem kako da go korist. Znam da ga toga ki bida malku naporno i za mene i za neja, oti ne pokažuje nekoj golem interes koga je nov telefon upražanje, zato što je skeptična. Знае дека не знае, што е добро, но од друга страна смарт телефоните се многу поедноставни за користење и многу полесни, многу попрегледни, така што верувам дека ќе служи, само ете треба да ја поднауча малку од малку. Генерално се израдува, се помидовме супер и тоа ми е многу драго и ја нема да должам со одјавата, ниту ќе ви го снимам остатокот од денот, затоа што не би требало да се случува ништо интересно. Ќе се истуширам, ќе подстрам нешто ни собава и ќе се излегавам буквално цел ден, затоа што уште се осеќам некако поспано и цел сум за нигде. Сите сме такви периодот. И тоа е тоа, лайк, шер, сабскрајб. Се надам дека уживавте. Ние се гледаме многу наскоро со многу нови видеа и влогови. Чао!